Ова е шеста поред меѓународна научна конференција која што Правниот факултет традиционално секоја година ја организира во септември месец. Централната тема се општествените промени во глобалниот свет, со што се трудиме да опфатиме четири области, односно областта на правото, на медијата и комуникациите на општество и политика. Имаме учесници од Македонија, околу 60 учесници, имаме 40 учесници од странство, од најдалеку дојдоа деканите на правните на Правниот факултет и факултетот на мас медии и комуникација од Дубај, Алфалах универзитет, како и од Руската Федерација, од Словачка, од Словенија, од Полска, од Латвија, од Хрватска, Србија, Република Српска и Италија. Јас имам една голема чест да дојдам на Правниот факултет, еден од подобрите факултети на нашиот универзитет. Слободно може да кажам дека станува збор за институција која многу добро се етаблира во системот на правните науки во нашата држава, а во нашите универзитет е нормално лидер во тоа што значи право и правна мисла. Ја само ќе споменам ова што колешката го спомна пред мене за нивното списание Balkan Social Science Review, кое е веќе индексирано во Скопос и вклучително придонесе во развојот на она што значи научна мисла во рамките на универзитетот. Јас нема да зборувам за правото, бидејќи не сум правник по вокација и би бил многу, знаете, несериозен да зборувам за нешто што не ми е факт да го зборувам. Меѓутоа, сакам да ја подржам оваа конференција. Знаат колегите, ја подржам во Котунитет со години наназад. Би сакал да ги поздравам вашите гости од надворешните земји, како што е да кажеме, Руската Федерација. Јас би посакувам стварно успешна конференција, посакувам да имате добри презентации, посакувам да проширите вашите знаења и визии во поглед на она што значи право и она што значи, да кажеме, социјално, да кажеме, живење во обшеството, обезбедување на подобри услови за правен систем, за правото да функционира во државата. И мислам дека не само тоа ќе допринесете и во она што значи глобализација на денешниот свет, она што значи изградба на свет без граници. Тоа доаѓа, вашите генерации ќе живеат во тој свет без граници. Јас се надевам дека World Without Border ќе биде она што значи едине не само за нашата држава, него за сите држави што постојат нова планета. Ова е конференција меѓу ретките во нашата држава која што се спроведува на три јазици, со тоа ние докажуваме една поголема интернационализација. На едно место ние заеднички дискутираме работи кои што се важни за нашите држави, за регионот, но јас би кажал и за воопшто во светот. Задачата на обществените науки е да детектираат проблеми, да дебатираат истражувачите и исто така да понудат решенија кон креаторите на одделни политики. И сметам дека преку овие конференции ние даваме придонест кон нашите земји и воопшто во регионот.